Полициската станица Пробишти поднесе кривична пријава против четворица Индици и двајца Британци заради сомнение за злоупотреба на службената положба и предизвикување стечај со несовесно работење и оштетување или повластување на доверители. Се работи за лица кои се управители или прокуристи во компаниите на Индо Минерали, кои беа концесионери на рудниците Злетово и Тораница. Пријавените во периодот од 2007 до 2015 година по барувањата на паричните средства кои што Индо Минерал Сметал Пробиштип ги имала кон правно лице со седиште во Даглас, по основ на разни трансфери и позајмици, ги насочиле кон сметките на фирми кои се основани и капитално поврзани со Индо Минерал Сметал, оштетувајќи ја на тој начин Индо Минерал Сметал Пробиштип за износ од 1 милијарда 92 милиони 718 илјади и 362 денари. Исто така, во период од мај 2008 до октомври 2015 година, пријавените лица склучиле договор за купопродажба на целокупното производство на рудниците Злетово и Тораница со правното лице со седиште во Даглас, но пропуштиле да го остварат побарувањето по основ на претходно склучен договор за купопродажба на минерали, предизвикувајќи на тој начин стечај на Индо Минерал Сметал. Во 2014 година пријавените лица склучиле договор за обезбедување на парично побарување со засновање на заложно право над недвижниот имот и невладетелски залог врз подвижните предмети на Индо Минерал Метал како должник и заложен должник со правното лице Марков Лимитед во Лондон, фирма капитално поврзана со Индо Минерал Сметал, и фирмата Интернешнал во Даглас, со која што веќе имале воспоставено доверителни односи врз основа на претходно склучен купопродажен договор. На овој начин, пријавените предизвикале материјална штета во висина од 1 милијарда 330 милиони 620 илјади 353 денари на штета на Индо Минерал Сметал ДОЛ Пробиштип.